Луксузирање во општина Кочани веќе нема да има. Локалната самоуправа ги крати непродуктивните трошоци од буџетот. Раководството започна постапка на така наречена рационализација на расходите. Па начини да се заштедат пари има и тоа веќе се направи, тврди кочанскиот градоначалник Николчо Илиев. Ги скративме трошоците за репрезентација, трошоците за патување се сведени на едно разумно ниво, значи тие мора да ги имаме, меѓутоа се сведени на едно разумно ниво и продолжуваме со штедење на секое место. Ќе продолжиме со рационализацијата. Исто така во буџетот морам да кажам дека ги скративме и средствата предвидени за IT технологија, односно за купување на нови компјутери. Значи праксата дека секоја година треба да вложиме 20.000 во компјутери, ова година нема да ја има. Освен кратење на трошоците кои се предвидени за општинарите, локалната самоуправа најде начин како граѓаните да имаат поголем бенефит од незината работа. Имено, таа на некој начин ќе ги задолжи сите компании кои имаат соработка со општината, задолжително да направат нешто корисно за општеството. Се работи за фирмите кои работат проекти и кои земат пари од буџетот на општината. На крајот, ако остваруваат некаква добивка, ред е еден мал дел, да не сакам да кажам процент, да го вратат на граѓаните некако пари како донации во разни проекти и разни други дела за кои ќе бидат од интерес на граѓаните. Оваа одлука на општината веќе се применила во пракса. За жал, првиот пример е на компанија која е од друг град. Истата на општината донирала готов проект за изградба на детска градинка во населбата Бејрут, со кој Кочани аплицирал до ресорните министерства за обезбедување средства за реализација.